По повод, еве, прославата на нашата епархија и инаугурацијата на нашиот владика, кој добива титула епарх, ќе имаме следните активности. На 1 декември, во 19 часот ќе има академија, на која академија ќе бидат присутни неговата еминенција кардинал Леонардо Сандри и други уште 17 епископи од разни држави. Исто така се повикани сите градоначалници во кои што имаме наши верници, католици, и политичкиот врв се повикани, меѓутоа мислам дека нема да има присутни од нив. А во неделата ќе биде најглавното, во 9 часот започнува архиерейска света литургија, која ќе ја предводи неговата еминенција кардинал Леонардо Сандри и нашиот епископ и сите други епископи кои ќе бидат присутни со голем број свештеници и голем број верници. А може ли верниците да бидат присутни утре вече во 19 часот овде? Да, исто така верниците се повикани утре навечер да бидат присутни на оваа академија, во која ќе биде, еве така, нашиот хор ќе пее неколку песни, а исто така има и реферат еден кој ќе го изнесе нашиот декан, доктор Зоран Стојанов, парох во Радово. Уште едно прашање, дали со овој чин на некој начин се осамостојуваме како католичка црква овде во земјава? Да. Нашата католичка црква доби самостојност со тоа што добивме епархија, но сепак нашиот врховен поглавар е папата, а ние добивме, сме црква сега со sui iuris, наречено црква со свое право и своја традиција. Сите наши традиции веќе ќе можеме да ги исполнуваме, затоа што имаме своја епархија.